80.000 евра вреден џип заврши во ендек, а возачот во болница по судир со возило марка БМВ. Место на сообраќајката е влезот на Штип, каде двете возила налетале едно на друго. Со хематоми и контузии во болница е сместен возачот на џипот. Повредениот бил единствен патник во џипот кој пред неколку дена го купил од Германија, наводно за сума од околу 80.000 евра. Колкава е штетата на џипот ќе кажат автомеханичарите, а полицијата треба да даде одговор на прашањето како сообраќајката се случила. Добра вест во малерот е што се работи за стабилни возила, а веројатно и брзината на возење не била премногу голема, па возачите не се со тешки повреди. Во болница и возач на трактор на возраст од 66 години. Тој за влакно избегнал голема сообраќајка, откако додека го возел тракторот му се слошило. Со последни сили успеал да се тргне од патот, а откако други возачи алармирале, со полициска придружба е однесен во болница. Кај него лекарите констатирале срцеви проблеми и тој останува на понатамошен третман. Третиот хоспитализиран е 37-годишниот рудар Борче В од пробиштипското село Ратавица, кој е со повреди на главата, рамењата и вратот. Нив ги добил работејќи во рудникот Злетово. Како точно, треба да утврди инспекцискиот увид.